За малку пари до нов автомобил. Ова е примамливата понуда која што ја нудат предвидувачите на игри на среќа, понуда која најмногу ги пали пасионираните играчи. Делчевчани, според она што го одговорија на нашата анкета, спаѓаат во оние граѓани кои што веруваат во среќата. Сметаат дека за 30 денари е прилично возможно на експресен начин да се дојде до нов автомобил. Дел од нив, иако не купуваат, сметаат дека среќата може да се насмевне секому. Па играме чатпат. Синни игри, са се баш питахме, викам, синни знаеш, ево ми кеја тая кола за награда. Смерите дека е веројатно, еве, за 30 денари, 40, да. Зависи колко срещката да се добиде на вакуум. Това е среќа, голема среќа е. Това е среќа, кој си има среќичка, това е негово. Како прашање, колко верувате во игри на среќа? Па, и така и така. Дали сте пробале некој? Па, играм, по некој пат играм, па, мали добивки. Колку е веројатно е за 30 денари да се добиеме ваков? Па, могуче е. Се е можно. Дали верувате пред се во игри на среќа? Па да, веруваме. Тоа што знам да ти кажам, ама верувам во тоа. Игра поравна, са не играм, немам. Значи сепак смерте дека може да се добие. Може да се добие, да. Па играм, слабо играм, ама слабо играм. Да. А оти ќе се добие, ќе се добие, некој ќе добие, ќе биде среќен. И сепак пред вас смета дека среќата треба да играува кога. Па фала Богу. Освен во гребките, делчевчани среќата речиси секојдневно ја бараат и во спортското обложување, иако тука факторот среќа е во втор план, сепак пасионираните играчи кои што не сакаат да зборуваат пред камера, рекоа дека има денови кога од обложувањето може да се подобри бучетот. Игри на среќа, коцкање или нешто друго, како и да го дефинираме, сепак едно ќе биде јасно. Подобрувањето на буџетот е мислата која на секого барем еднаш му поминува низ глава, а притоа помислувајќи на најлесниот начин, а тоа се игрите на среќа.